Ова е Бушавко, маскота на првата детска амбасада во светот Меѓаши, која е основана на 29 април 1992 година во Скопје. Но, на нејзиното основање претходеше она за кое посакуваме никогаш да не се случеше. И посакуваме никогаш да не се повтори. Prva dječja ambasada u svijetu je došla na ideju da sada ove obespravljene, ove najmlađe, ovu djecu na neki način izvuče ili pomogne u ovom ratnom haosu. Ovog časa pokušat ćemo da nam prva destinacija bude vazdušni most između Sarajeva i Beograda, a to ne znači, dragi moji Skopljanci, dragi moji Makedonci, da i ovog puta pokažete ono što smo pokazivali uvijek među nama vijekovima, da nam i vi sada pružite ruku, da u vaše kuće i vaša okrilja dođu naši mali Bosarci, bez obzira na vjeru i nacionalnost. Граѓани на Македонија, вие сте на потек. Покажете ја вашата хуманост и подготвеност да им се помогне на оние на кои што им е најтешко во овие моменти, децата. Сите заинтересирани можат да се јават на телефон 317 815, карактеристичен број за Скопје 091. Илјадници бегалци од виорот на војната беа прифатени. За тие што останаа во Македонија, огромен број хумани граѓани се пријавија да понудат кров над главата. Во хуманата акција се вклучија и таксистите од Плава лагуна, кои трпеливо чекаа да ги превезат бесплатно до нивните привремени живеалишта. Многумина се распрснаа на разни страни од светот, принудени да побараат нов дом. 1993 година, децата од хорот Пиколо станаа колективен член на Детската амбасада и на најубав можен начин го збогатија нашето семејство. Се повеќе луѓе се запознаваа со нашата работа, но и се почести беа јавувањата на оние кои бараа помош и совет. Затоа, истата година го отворивме и првиот дежурен СОС телефон во Македонија. Книгата е најверниот пријател на човекот. Затоа, Детската амбасада и издавачката куќа Детска радост склучија договор за печатање на книгата Правата на детето. Секако, продолживме и со секојдневната грижа за бегалците. Nismo gladni, nismo žedni, imamo šta obući, imamo obuti, djeca su nam dobro. Odnos kao Republike Makedonije, to je stvarno jedna zemlja koja je prva pružila nama put da izbjegnemo iz Bosne, da bi nas primila. Prva dječja ambasada koja je iz Sarajeva krenula, krenula je za Skoplje. Primili su nas svi. Svi smo zadovoljni. И додека да трепнеш, еве не на прагот на 1994 година. Во февруари, при Детската амбасада Меѓаши, официјално почна со работа Центарот за деца алергични на глутен. Над 200 деца во Македонија секојдневно се соочуваат со овој проблем. Акцијата даде резултат. Па така, од 1998 година во Македонија се произведуваат безглутенски производи. Ова е Детската улица, Првата улица во Македонија направена само за деца. Нема семафори, нервозни возачи и сирени. Има само весел џагор, смеа, цртање и песна. Ех, такви се децата. За децата, чии родители се корисници на социјална помош, Детската амбасада Меѓаши обезбеди 5500 бесплатни комплети учебници на јазиците на сите етнички заедници. Истата година, во соработка со Министерството за внатрешни работи, беа обезбедени над 200 дипломатски пасоши. Малата амбасада на децата со седиште во Скопје овие пасоши ги додели на признаени личности од пет континенти и на тој начин се здоби со поддржувачи во целиот свет, кои понатаму ќе ја промовираат детската благородна и хумана мисија. 1995 година помина со несмалено темпо на активности. Многу од нив беа пропратени со песна, глума и уметност. А истата година пристигна и најголемата донација. Автобус опремен со современи технички средства и специјално адаптиран за научно-едукативни екскурзии. Подарокот од хуманите граѓани на францускиот град Воан-Волан лично дојде да го предаде градоначалникот Морис Шарие. Ние не стоиме во место. Не чекаме луѓето да дојдат кај нас, туку знаеме да седнеме во првиот автобус, автомобил, па и камион, и да отидеме секаде каде што е тоа потребно. А Драги секогаш за сѐ си води уредна евиденција. Помошта е благородна работа. Во 1997 година ни пристигна хуманитарна помош од Италија, 9 тони училишен прибор. Истата година започна лобирање за воведување на институцијата Детски омбудсман, која во 1999 година стана реалност. Нема поубава глетка од оваа. Децата безгрижно уживаат во снегот, свежиот воздух и во играта. Но дали сите деца го прават тоа безгрижно, како што впрочем заслужуваат? Ова дете е ученик во петто одделение. Кога после училиште си оди дома, неговите детски очи, наместо да сјаат од радост, згаснуваат. Кога се работи за драстично кршење на правата на децата, првата детска амбасада во светот Меѓаши бескомпромисно реагира, ја алармира јавноста со поддршка на медиумите, ги повикува на одговорност институциите и лицата кои работат со деца, помага во застапување на најдобрите интереси на децата и нуди мерки и механизми за подобрување на состојбата. Младите имаат и право и должност да бидат информирани. Ова не е концерт на голема музичка ѕвезда. Ова е една од многуте трибини за превенција од СИДА, одржани во училиштата низ цела Македонија во организација на првата детска амбасада во светот Меѓаши. За жал, активистите на Меѓаши продолжија да се соочуваат со суровата реалност на нашето живеење. Пукна косовската криза. Стенковец 1 и 2, Радуша, Бојане, секојдневна работа со децата бегалци за полесно да ги поминат траумите од војната. Првата детска амбасада во светот Меѓаши се придружи на големото семејство на глобален марш против злоупотреба на детскиот труд. Кампањата за подигање на свеста ја соочи нашата јавност со фактот дека злоупотребата на детскиот труд не постои само таму некаде, ја има и тука, околу нас. Само треба да ја видиме. Веќе истата година, Собранието на Република Македонија ја ратификуваше Конвенцијата и препораката за итно елиминирање на најлошите форми на детскиот труд. И кога мислевме дека на војните и кризите им дојде крајот, истото се случи и тука, во Македонија. Ова е Арачиново. И тоа ќе остане наша темна дамка. Во 2001 година, Меѓаши беше единствената граѓанска организација која во своите простории отвори прифатилиште во кое престојуваа 16 раселени лица, од кои осум беа деца. Раселените лица дури летото 2006 година си заминаа во нови живеалишта, а во прифатилиштето се родија и три бебиња: Александар, Марија и Никола. Големи да растат. Јас сум Билјана Јовановиќ, раселено лице од Рачиново. Ова радост ја чекавме со маж ми 8 години. Сега сме сместени тука во детскава амбасада Меѓеши, месец и повеќе, скоро два. Ни се роди ова малечко суштество, кое за нас е голема радост. Куќата во Рачиново ни е разрушена цела. Но децата се само деца и заслужуваат да ги имаат сите оние убави нешта кои природно им следуваат во периодот на детството и младоста. Детската амбасада во тие години на лудило успеа 5 години по ред да организира летни кампови за децата од кризните подрачја. Една од најзначајните активности на првата детска амбасада во светот Меѓаши е работата со најмладите. Во најрана возраст треба да се сее семето на љубов, толеранција и етичност. Како? Еве вака, со директна работа во детските установи. Силен придонес кон зајакнување на мултиетничкото граѓанско општество и градење меѓусебна доверба даде проектот Акција за граѓанство преку театар, во кој што учествуваа 60 деца. Во рамки на проектот се реализираше претставата Мултикулти, која што беше изведена на три јазици во 14 градови. Кој вели дека младите не умеат и не сакаат да работат? Само дајте им го светот и четка во рака и ќе го обојат во прекрасните бои на виножитото. Децата и на овој начин ги бараат своите права. Возрасните треба да сфатат дека децата се поважни од парите, власта и политиката. Зарем не е срамно и поразително на еден крај од светот да се фрла вишок на храна, а на другиот крај деца да умираат за храна? А кому му смета секој ден од животот да изгледа вака? Недела на глобална акција. Секоја година во исто време во целиот свет се одвива оваа активност, чија цел е да вклучи што поголем број на деца, но и уметници, политичари, спортисти и други јавни личности да застанат на страната на децата и да ги поддржат во нивните напори. Образованието, правната и медицинска помош и заштитата од сексуално, психичко и семејно насилство да бидат достапни за секое дете. Првата детска амбасада во светот, сиве овие 15 години дава силна психосоцијална и едукативна поддршка на децата без родители. Четири младинки до својата 26-та година ќе живеат во овој стан, целосно опремен од страна на Меѓаши. Алармантно зголемениот број на повици на СОС телефонот на детската амбасада зборува дека на овие простори насилството врз децата го има во огромна мера. Случаите како претепаното тригодишно дете од Чичино Село, кое ќе остане со трајни последици, дадоа уште посилен поттик да се стартува со кампањата „Стоп на насилството врз децата“ со слоганот „Дали денес го гушнавте вашето дете?“ Во Македонија, околу 200.000 возрасни немаат завршено основно училиште, а над 18.000 деца во моментов се исклучени од образовниот систем. Затоа, Меѓаши во својата најнова кампања безусловно побара: „Придружете се, право на образование сега.“ И се придружија и највисоките институции во државата, кои се обврзаа дека решително ќе се залагаат образованието да биде достапно за секое дете. Една од најтешките злоупотреби и трауми на децата е сексуалната. Како резултат на зголемениот број на случаи на педофилија и инцест во Македонија, првата детска амбасада во 2008 година го подигна прагот на нетолерантност кон силувачите, го подигнаа јавното мислење за последиците кои децата ги трпат и побараа зголемување на казните за сторителите на ова тешко кривично дело, вклучувајќи ја и казната доживотен затвор. Истата година Собранието на Република Македонија го усвои новиот кривичен закон, каде според член 188 е предвидена и казната доживотен затвор. Отсуството на механизми на слушање на гласот на децата на национално ниво е дел од причините зошто детскиот глас не се слуша. Зошто децата активно не се вклучени во создавање и креирање на промени. Градењето култура на детско учество претставува важен чекор кон постигнување на оваа цел. Детската амбасада со своите активности им овозможува на децата да учествуваат во креирањето на општествените прашања од различни области, а се однесуваат на правата на детето. За таа цел се организирани тренинзи, работилници, летни кампови и други форми на охрабрување на децата и младите за активно учество во донесувањето одлуки кои се од нивен интерес. Детската амбасада Меѓеше иницираше и организираше подготовка на детски алтернативен извештај во соработка со деца членови на седум локални партнерски организации. Во истиот извештај децата ги изразија своите мислења и ставови по низа прашања: колку се запознаени со нивните права и конвенцијата, колку се почитува нивното мислење, за насилството помеѓу нив, дискриминацијата, колку се запознаени со институциите кои ги штитат децата, каков им е квалитетот на животот и на крај дадоа препораки за подобрување на состојбата на децата во Република Македонија. Ова е за прв пат во Република Македонија деца да подготват нивен извештај и истиот да го застапуваат пред Комитетот за правата на детето при Организацијата на Обединетите нации. Многу малку држави досега во светот биле претставувани пред Комитетот со алтернативен извештај за состојбата со правата на детето, подготвен од деца. Истата година Детската амбасада Меѓеши организираше и подготовка на алтернативен извештај од страна на Македонската национална коалиција за правата на детето, која е формирана од страна на Меѓеши во 1997 година. Во подготовката на тој извештај учествуваа 21 граѓанска организација. И детскиот извештај и оној од граѓанските организации беа оценети како сеопфатни од страна на Комитетот за правата на детето. Во својата суштина, Детската амбасада Меѓеши од самиот почеток и со самата нејзина поставеност е всушност мировна организација за заштита на децата и нивните права. Тоа е евидентно преку нејзините основни документи, повелбата и програмските задачи поставени пред самото формирање на организацијата, како и преку спроведуваните активности од почетокот до денес. Започнавме со поддршка на децата погодени во војните на балканскиве простори, за да продолжиме со активности за градење на мирот и промоцијата на мирот и ненасилството, како основни вредности во воспитно-образовниот систем. Организиравме оформување мировни клубови во училиштата и обезбедуваме обуки за педагошкиот кадар и за учениците. Пробуваме мировниот активизам да го спроведеме на дело, сите заедно преку најразлични активности, како и со употреба на техники за креативна разработка на конфликти. Нашата цел е да укажеме на потребата од вградување на мировното образование во наставните програми. Некои од тие содржини се веќе вметнати, но само информативно. Она што недостасува е целосното вградување на мировното образование во наставните програми, искуствено и вредносно определено, вклучувајќи ја и личната одговорност. Се надеваме дека ќе успееме во тоа. Кога ќе кажеш дека си дете од дом, не ти даваат можност да се покажеш во која било работа. Не ти даваат да одиш напред, оти немаат доверба. Оти мислат дека децата се криминалци, децата се вакви или такви. А има деца што завршуваат за полицајци и сега се инспектори, значи големи луѓе што станале, кои покажале дека можат да бидат и они луѓе како секој граѓанин. Ова е изјавата на И.Ј., еден од младинците кој ја напушти установата за згрижување на деца и младинци без родители и родителска грижа на 18 годишна возраст, а е вклучен во активностите спроведувани од страна на првата детска амбасада во светот Меѓеши во изминатите години. Проблемите со кои се соочуваат младинците по напуштањето на установите за згрижување на деца и младинци без родители и родителска грижа се дополнителен мотив за првата детска амбасада во светот Меѓеши, неколку години наназад за да иницира активности во насока на поддршка во решавањето на овие проблеми. И оваа година активностите за психосоцијална и едукативна поддршка на децата без родители продолжија. Но не само тоа, правиме и напори да ги поттикнеме социјално одговорните компании во Македонија, да ги вработуваат и да им даваат предност. А ако тоа не е можно, барем да овозможат еднакви можности при вработувањето, да не се дискриминирани како што тоа е случај досега. Во 2013 година, Детската амбасада Меѓеши започна со реализација на проектот Партнерство за помирување преку ран детски развој и образование во Европа, или попознат како ПРЕЦЕДЕ. Овој проект од регионален карактер, насочен кон градење на мирот, во фокусот ги има децата од предучилишната возраст. ПРЕЦЕДЕ овозможи непосредна работа со децата од најрана возраст во вкупно 11 градинки, со што се втемелија и вградија вредности кои кај децата поттикнуваат и негуваат солидарност, независност, креативност, иницијативност, прифаќање и почитување на различните од себе и одговорност кон себе и кон околината. Како резултат на четиригодишната работа и заложбите за вклучување на ПРЕЦЕДЕ програмата во редовната програма на градинките, конечно во 2017 година Владата на Република Македонија истата ја усвои преку Програмата за развој на дејноста за заштита на децата. Континуираните заложби на Детската амбасада Меѓеши за санкционирање на сексуалните злосторници, родосквернувачи и педофили, особено кога жртви се деца помлади од 14 години, вродија со плод. Имено, во февруари 2014 година, пратениците во Собранието на Република Македонија прифатија три од четирите препораки за кои се залагаше амбасадата Меѓеши, вклучително и зголемување на казните за педофилите на минимум 15 години, воведување на медикаментна или така наречена хемиска терапија, како и доживотна казна затвор за рецидивистите и во случаите кога делото е сторено на посебно грозоморен начин. Со мерките усвоени во Македонското собрание влијаеме да се стави под контрола оваа патологија што остава трајни последици врз растот и развојот на децата. Во 2015 година, група родители и Детската амбасада Меѓеши преку граѓанска иницијатива побараа измени во Законот за семејство и воведување на заедничко и одговорно родителство и по развод. Поддржувајќи ја оваа иницијатива, првата детска амбасада во светот Меѓеши и овој пат го стави детето во сферата на интересот и фокусот, нагласувајќи дека децата имаат право и заслужуваат квалитетно и одговорно родителство и по разводот, како и дека со разводот на поранешните партнери не престанува родителството. Детето има потреба од двата родители, кои заеднички и подеднакво ќе водат грижа за неговиот правилен раст, развој и воспитување. На 7 август 2016 година, еден ден по поплавата во Скопје и Скопско, шокирани од последиците и од фактот дека помеѓу жртвите имаше и деца, Детската амбасада Меѓеши упати апел со кој информираше дека сите своји активности ги пренасочува за помош и поддршка на децата погодени од поплавата. Заедничката цел, да се помогне на оние кои имаат најголема потреба, не поврза со една особено посветена група активисти и активистки од Facebook групата Хуманитарна помош за поплавените семејства во Скопје. Во Основното училиште Кирил и Методи во село Стајковци, Детската амбасада Меѓеши и Универзитетската клиника за дерматологија отворија пункт каде за децата се обавуваа прегледи и медицинска заштита. Во септември 2016 година, првата детска амбасада во светот Меѓеши започна кампања за подигање на свеста за значењето на мировното образование. За таа цел, низ цела Македонија беа поставени билборди со слоганот „Мирот е секој чекор“ на шест локални јазици: македонски, албански, турски, ромски, српски и влашки. Мирот има различни форми, како и мировното образование. Тоа е акција која се темели на вредносен пристап и почитување на секое поединечно битие. Тоа бара создавање нова култура, култура на ненасилство, која е можна само доколку се вткае во сите степени од развојот на детето, од раниот детски развој па се до станувањето возрасен човек. Во 2017 година, Меѓеши ја поддржа граѓанската иницијатива „Посвоените деца имаат право да знаат кои им се биолошките родители“. Неправда е законот за семејство да ги штити родителите, а да ги држи во заложништво посвоените деца. Тоа е дискриминација на децата. Затоа и ставот на Детската амбасада Меѓеши е дека детето треба да ги знае своите родители. Тоа, впрочем, го предвидува и член 7 од Конвенцијата за правата на детето, а и една од препораките на Комитетот за правата на детето при Организацијата на Обединетите нации. Потребни се измени во Законот за семејство, со што ќе се овозможи посвоените деца да го знаат своето генетско потекло, бидејќи тоа е суштествен елемент од личниот идентитет на посвоените деца. Македонија со љубов за Алепо е насловот на кампањата која Легис и Детската амбасада Меѓеши ја започнаа во февруари 2017 година. Целта на кампањата е поддршка и подигање на јавната свест, особено кај помладата генерација, за состојбата во која се наоѓаат нивните врсници од Сирија и воопшто бегалците, како и истакнување на потребата од солидарност и помош на луѓето кои страдаат од војна. Преку бројни активности во училиштата во Дебар, Велес, Гостивар, Виница и Скопје, децата и младите беа запознаени како може да им се помогне на луѓе во неволја, да се организираат хуманитарни акции и други форми на искажување солидарност, развивајќи емпатија, иницијативност, хуманост и многу други позитивни вредности. Гледајќи што се случува со децата во Сирија, да не дозволиме никогаш тоа да се случи на ниту едно дете. Со верба во срцето дека страдањата на децата погодени од војните ќе запрат, во 2017 година започнавме петгодишна соработка на два регионални проекти посветени на активности за намалување на насилството помеѓу децата и младите. Едниот во партнерство со Институтот за социјални дејности од Софија, а другиот со Канцеларијата на Save the Children во Косово, заедно со други партнери од Албанија, Србија, Словенија, Романија, Украина и Молдавија. Секоја година, традиционално по повод 21 септември, на Меѓународниот ден на мирот, Детската амбасада Меѓеши во рамките на програмата за мировно образование организира најразлични активности и маршеви за мир во повеќе градови како Виница, Велес, Дебар, Гостивар и Скопје. Еден таков марш беше и овој како дел од кампањата за чист воздух и здрави деца. Во 2018 година продолживме со вмрежувањето во регионални и глобални движења. Па така, ја започнавме успешната соработка која трае и до ден денес со Arigato International од Најроби. Уште на почетокот на годината, од 26 февруари до 1 март, Меѓеши организираше Балканска регионална средба со цел мобилизирање на заедниците и подготовка на стратегија за намалување на детската сиромаштија и насилството врз децата. За жал, и оваа година еден страшен настан не вознемири сите. Сексуална злоупотреба на малолетна девојка од 13 години, штитеничка на дом за згрижување. Сите деца, без разлика каде и во какви околности живеат, имаат право да бидат заштитени од каква било форма на насилство, злоупотреба, занемарување и експлоатација. Меѓеши бараше од институциите целосно испитување на случајот и кривична одговорност. беа поднесени кривични пријави против 12 лица и поведени 12 прекршочни и дисциплински постапки до Центарот за социјална работа. Речиси секое дете е изложено на барем еден вид климатска и еколошка опасност. Климатската криза ја загрозува одржливата иднина за идните генерации. Затоа, климатската криза е криза на детските права. Премногу долго правата на децата се игнорираат во политиките и програмите за заштита на животната средина. Затоа и сме дел од иницијативата Движење за чист воздух и во февруари 2019 година протестиравме пред депонијата Дрисла заради енормното загадување на воздухот. Баравме да се промени правилникот за извршување инспекциски надзор, носење правилници за индустриски емисии и воведување најдобри производствени практики за тој сектор. После точно една година, во февруари 2020, повторно протестиравме со блокада на цементарницата Усија. Училиштата не само што обезбедуваат знаење и вештини, туку ги обликуваат социјалните, културните вредности, норми, ставови и карактер на децата. Програмата за мировно образование во континуитет расте со сѐ поголем број на вклучени училишта. Затоа на 10 октомври 2019 соработката со Министерството за образование и наука ја подигнавме на повисоко ниво, потпишувајќи меморандум за соработка и заедно доделивме сертификати на 47 професори и професорки кои активно учествуваат во програмата. Училиштата и градинките во Македонија ги затворија своите врати на 11 март. Наставата се префрли онлајн, а голем број деца останаа надвор од образовниот систем. Маски, карантин, страв станаа новата реалност за сите. Но за нас во Меѓаши, ова не беше прв пат да се мобилизираме во време на криза. За кусо време излеговме во пресрет на оние кои имаа најитни потреби. Веќе кон крајот на март отворивме група на социјалната мрежа Facebook, наречена Заедно дома. За многу кус период во групата се зачленија над 2600 лица кои споделуваа многу креативни и иновативни идеи како да се помине квалитетно и содржајно време помеѓу родителите, старателите и децата. Обезбедивме пакети со храна и средства за хигиена за повеќе семејства во социјален ризик. Обезбедивме заштитни маски и заштитни одела за медицинскиот персонал од Универзитетската детска клиника во Скопје, како и на детските оддели во други болници. За нас, максимата „Заедно сме посилни“ не е само флоскула. Ние веруваме во тоа. Затоа, по повод подготовката на третиот алтернативен извештај за состојбата со правата на детето во Македонија, ја реактивиравме Македонската национална коалиција за правата на детето. Извештајот беше поднесен до Комитетот за правата на детето при Организацијата на Обединетите нации на 30 октомври 2020, а промовиран во јавноста на 10 декември, Меѓународниот ден на човековите права. Во извештајот се напишани сите проблеми и потреби на секое дете во нашата држава. И верувам дека ќе направиме сѐ што е во наша моќ за да ги измениме работите и решиме некои од проблемите, вели една од децата авторки на вториот детски извештај за состојбата со правата на децата во Македонија. Група од 13 деца на возраст од 12 до 17 години го напишаа и презентираа својот извештај пред членовите на Комитетот за правата на детето. Истиот го претставија и пред нашата јавност на 20 ноември, на Меѓународниот ден на детето. Онлайн кампањата „Поттикни мир“ започна на 6 април. Беа изготвени четири видеа на теми кои се важни за мировното образование. Кампањата главно се одвиваше преку социјалните мрежи, но и преку медиумите. Со објавите на социјалните мрежи опфативме над 100.000 луѓе, а интеракција имаше од над 8000. Учебната 2020-2021 година целосно се одвиваше онлайн. Тоа за нас беше аларм дека повторно некои деца ќе бидат исклучени од образовниот процес. За да може да ја следат наставата онлайн, обезбедивме донации од компјутери за деца од социјално загрозени семејства. Здружени заедно, МАСИТ, Асоцијацијата на советници за развој на кариера, Центарот за управување со знаење и Детската амбасада Меѓеши, благодарение на поддршката од повеќе приватни IT фирми, членки на МАСИТ, обезбедивме вкупно 55 лаптопи и 55 насмевки на детските лица. Акцијата продолжува. Во април започна соработката со Лајка Мобайл Македонија со цел поддршка на ученици од социјално загрозени семејства кои немаат пристап до интернет. Беа донирани припејд картички на 2000 ученици од 50 основни и средни училишта во 13 општини. Со тоа обезбедивме бесплатен интернет пристап до крајот на учебната година. Ги лутам мама и тато. Никој не ме разбира. Зошто се случува ова? Не грижи се, Бушавко. Секогаш има некој што е тука за тебе. Јави се на СОС телефоните на Меѓаши. Ако имаш каков било проблем, ние сме тука за тебе. И не грижи се. Твојата тајна е и наша. Шш, Меѓаши. Разбирајќи дека децата понекогаш имаат потешкотии и веднаш да стапат во контакт со СОС телефонот за деца и млади, новата платформа Ало Бушавко има за цел да понуди нов комуникациски канал, писмена комуникација во живо, чет или преку електронска пошта. Ало Бушавко ќе нуди и содржини на различни теми од интерес за децата, младите, но и возрасните, во кои ќе бидат понудени објаснувања за некои појави, проблеми, причините зошто се појавуваат, како и совети и насоки што би можело да се стори. И наместо да се радуваме на постигнатите резултати на нашиот 30-ти роден ден, се соочуваме со стравови што не навраќаат на почетоците. Војната во Украина носи нови жртви, а меѓу нив и деца. Се додека постојат војни, глад и страдање, ќе постои и првата детска амбасада во светот Меѓаши, која ќе ги заштитува децата и ќе се спротивставува на неправдите. Посилни и поспремни, со 30-годишно искуство, ќе одговориме на сите предизвици. По 100 години нема да биде важно колкава беше мојата сметка во банка, каква беше куќата во која што живеев или каков автомобил возев. Но светот ќе биде поинаков, зашто јас бев значаен во животот на едно дете.